Има многу работи и проблеми кои што се провлекуваат со години и никако не најдуваат на решение. Најмногу ми причи загадувањето, еколошките проблеми и лошото стопанисување со нашите културни и природни богатства. Проблемот, основата на проблемот ја гледам токму во незаинтересираноста и екстремно ниската свест на ниска колективна свест кај луѓето. Имаме исто така отсутство на толеранција, отсутство на разбирање и ниту грам самокритика. Значи, постојано некој не е крив, а ајде еднаш да се обидеме кога го бараме виновникот да почнеме од себе си. Еве, например, зборувајќи за еколошката состојба, како јас лично, како индивидуа, ќе допринесам кон еколошката состојба и ќе бидам пример за другите. Значи, јас треба и да го живеам тој принцип на екологија. Ние во Охрид, каде што го имам моето мало хостелче, значи сме еден од ретките примери каде имаме домашен компост, рециклираме, го рециклираме отпадот, но и строго одбираме што ќе се пазари и колку отпад ќе произведеме. Дојде време, за жал, кога луѓето сакаат си да поседуваат, затоа што ја има загубена колективна смисла на заедничко користење на работите. Многу се потрошува, многу се купува, дури и работи кои што не се потребни. Дојде време, за жал, кога моделот на iPhone е некакво мерило за сталеш и оттука потекнуваат и тие лажни вредности кои пак се основа е по која што се водат младите. Заборавивме на вистинските вредности, што е она што го прави човека среќен, а тоа не секој пат треба да бидат материјалните работи. Се водушевувам на луѓето во Непал кои што навистина немаат ништо и имаат многу едноставен живот, но на нивното лице извира среќа. Ете и јас во 2013 година, кога го искачив Монт Еверест, воопшто ја немав соодветната опрема. Немав ништо од она што ми беше потребно. Имав позајмена опрема од 1989 година, од првите алпинисти и планинари кои беа на Хималаите. И покрај сето тоа јас постигнав дури и подобри резултати од оние мои колеги планинари кои што беа најдобро и најмодерно опремени, кои што може би дадоа еден куп пари само за еднаш кога искориста таа опрема. Ете, нека биде тоа и порака до сите, особено млади, да се китиме внатрешно, со внатрешни богатства, со вештини и со знаења, наместо со скапа облека и шминка.